Radiovizija bi go predstavila Noćen ekspres na kanal 77. Каде што имате висок степен на сиромаштија, галопирачка невработеност, таму имате изголемен процент на хазардни игри. Зашто? Затоа што се сака на брз начин, тоа е брз начин на заработка. Второ, немањето можност да вие ги пласирате вашите сознанија и да, на тој начин да обезбедите екзистенција, вие наоѓате соодветна друга солуција, а тоа е хазардните игри. Трето, немате никаков корисен општествен производ од хазардните игри. И она што се споменува, мене ми беше тоа малку, затоа може би така изреагирав и вас во студиото, ви изгледаше чудна мојата реакција, затоа што се вели, ништо не е, тој се куцка 150-200 денари неделно. Па ако земете вие, колку имаме ние, колку е просечната плата во Македонија, во контекст на тоа, по тоа категоријата која што се клади, ајде да земеме само за обложувалници, дете од, да речеме, 18 години, нели бидејќи не сме малолетно да се клади, тоа е 10 евра до 15 евра месечен приход. Тоа е еден, да речем, добар джепарлак за млад човек, кој што, да речем, си ги подмери, он е негови, да речем, за ужинга или за кафе со пријателите. Така да не смееме да не можеме да реагираме така дека тоа никакви средства не се што се користат во обложувањето, поготово како што ги користат младите. Не е значи, за поценување овој бизнес, 150 милиони евра годишно, така спомена? Апсолутно, тоа се многу високи суми и, ајде вака, дали 25 милиони евра реклами? Дали имате видено некој обложувалница да се затвори во Македонија? Не. Само она што кај нас се зголемува бројот на обложувалници и бројот на кафетери. Дури имаше реакции, веќе обложувалници и казина се блиско се играат блиско до образовни институции, што е фрапантно, но од друга страна, знаете, ако иако велат под малолетните не сме да се обложуваат, никој не го проверува дали некој малолетник се обложил. Потоа подобивката може да ја подигне, нели неговиот родител, но се обложуваат те како малолетници. Затоа велам, не е нешто безазлено, сериозен проблем имаме, затоа што ние ги спомнавме последиците. Ноќен експрес на канал 77.